Од утре ќе се укине мерката за ограничување на трговските маржи за одделни прехрамбени производи, потврдуваат од Министерството за економија. Со оглед дека на пазарот имаме стабилизирање на домашните цени кои се резултат на стабилизирање на берзанските цени и суровинските компоненти од увоз и цените на електричната енергија, цениме дека по завршување на рокот на примена на одлуката за трговски маржи, домашните цени треба да продолжат да се утврдуваат според пазарните услови. Велат од Министерството. Токму тоа, формирање на цените по пазарни услови за граѓаните е ризик дека производителите и трговците ситуацијата можат повторно да ја свртат на за нив полошо. Утре се одмрзнуваат сите маржи. Дали очекувате повторно зголемување на цените? Сигурно ќе има. Ќе има. За никаде снега. Милион посто. Ќе има сигурно. Сигурно. Па, сигурно. Укинувањето на мерките со кои трговските маржи се контролираа од државата е знак на претпазливост и за синдикатот. Бидејќи од утре веќе се одмрзнуваат цените, сепак ние најверојатно заеднички со Министерството за економија ќе ги следиме дали се тоа реално покачување на цени на основните прехрамбени артикли или не, и ние како Сојуз на синдикати соодветно ќе реагираме и ќе бараме средби да видиме како на граѓаните да им го подобриме стандардот во смисол на овие инфлации кои што сѐ уште траат. Со ист став се и од Министерството за економија, од каде велат дека доколку има потреба, мерките повторно ќе бидат активирани. Засега ја следиме состојбата со цените на суровините и енергенсите на светските берзи. Тие цени главно ќе ги диктираат условите и потребата од продолжување на мерката. Велат од Министерството за економија. Владата на крајот на април одлучи да го продолжи ограничувањето на трговските маржи за основните прехрамбени производи до 30 јуни. Со мерката беа опфатени повеќе производи, а трговските маржи за бел леб, шеќер, сончогледово масло за јадење се утврди во висина до 5% во трговијата на големо и до 5% во трговијата на мало.